Храната претставува една од најзначајните ставки во домашните буџети ширум Европа, со просечно учество од околу 11,9% во вкупната потрошувачка во Европската Унија. Сепак, цените значително се разликуваат меѓу земјите, покажуваат најновите податоци на Евростат за 2024 година. Според индексот на ценовно ниво на храната, Македонија е најевтина земја во Европа кога станува збор за храна. Просечната кошничка чини 73 евра, што е за 27% поевтина од просекот на Европската Унија. На спротивниот крај е Швајцарија, каде истата кошничка достигнува 161,1 евро, односно е за над 61% поскапа од европскиот просек. Меѓу земјите членки на Европската Унија, Романија има најниски цени на храна, додека Луксембург е најскап. Високи ценовни нивоа се бележат и во нордиските и ЕФТА земјите како Исланд и Норвешка, додека Југоисточна Европа и Западен Балкан генерално се под европскиот просек. Експертите посочуваат дека разликите во цените се резултат на повеќе фактори, меѓу кои трошоците за работна сила, нивото на платите, даночните политики и изложеноста на глобалните економски шокови. Иако храната е поевтина во посиромашните земји, пониската куповна моќ значи дека товарот врз домашните буџети често е поголем отколку во побогатите европски економии. Во Македонија, минималната синдикална кошница за септември изнесуваше 65.077 денари, од кои 23.392 денари биле за трошоци за храна и пијалоци. Од друга страна, просечната нето исплатена плата за истиот месец изнесуваше 45.466 денари.